predmalko završi средбата на премиерот Зоран Заев со лидерот на ВМРО-ДПМНЕ Христијан Мицковски, на кој што лидерот на опозицијата го презентираше неговиот предлог за министер за внатрешни работи во техничката влада. Средбата траеше околу половина час, разговарале околу неколку теми, пред се за кадарот за МВР, кој според неофицијални информации, кои Мицковски не сакаше да ги потврди, ќе биде Драган Ковачки, подполковник во Арама, со богато искуство и долга кариера во армијата, со богато меѓународно образование. Вели дека Мицковски не сакаше да го потврди името, но вели дека премиерот Заев немал забелешки, но побарал околу еден час да се консултира со неговите најблиски соработници, а потоа се договориле телефонски да се слушнат и да го потврдат името на министерот за внатрешни работи во техничката влада. Во очекување сме на изјава на премиерот Заев, кој што, како што ни информира овде во владата, во тек се консултации помеѓу него и неговите соработници во однос на разговарањето со Мицковски и предлозите кои што тој ги ставил на маса. Предлагам да ја слушнеме изјавата на Мицковски по средбата со премиерот Заев. Да почекаме час и половина, да добиеме потврдно од страна на СДСМ, од страна на премиерот за заминување господин Заев, па дури потоа ќе го потврдиме, но она што можеме да кажеме дека станува збор за лице, врвен професионалец, човек кој што има исклучително квалитетна и импозантна биографија во областта каде што действува. Мицковски рече дека разговарале и околу изборниот модел, се договориле ова да биде тема на разговор помеѓу сите политички партии веднаш по одржувањето на изборите на 12 април. Мицковски претходно имаше средба и со лидерот на ДУИ Али Ахмети во собранието, рече било конструктивна средба, му го презентирал предлогот за министер за внатрешни работи. Ахмети рече дека Мицковски избрал добар кадар и доколку и СДСМ се согласи, тој би бил добар министер за внатрешни работи. Прилагам да ги погледнеме изјавите на Мицковски и Ахмети по нивната средба во собранието. Разговаравме за можното кадровско решение поврзано со Министерството за внатрешни работи, односно биографијата, профилот на личноста која што од наша страна како предлог беше презентирана. Го запознавме нели раководството на Демократската унија за интеграција како втора најголема партија која што е дел од владата со нашиот предлог. Очекувам дека ќе имам исто така успешна средба и со премиерот во заминување за неколку минути од сега во владата на Македонија и веднаш после таа средба ќе можеме да го соопштиме името кое што денеска најпрво на средбата со господинот Ахмети го разговаравме, а потоа и со господинот Заев, па потоа јавноста ќе знае малце повеќе и за предлогот и за неговиот профил. Останува збор за професионално решение. Печаток ми остави дека кандидатот што го избрале кандидат со многу богата биографија и според моје мислење, ако се усогласат и со Социјалдемократскиот сојуз, тоа би било еден кандидат со искуство, ново искуство, кое што според моје мислење би било добро за Министерството за внатрешни работи, но и за ред и мир. Ке го почекаме и резултатот од средбата помеѓу премиерот Зоран Заев и председател на опозицијата господинот Мицковски. Опозицијата треба да даде свој предлог и за министер за труд и социјална политика, но како што најави Мицковски, овие имиња заедно со тројца дополнителни заменици министри ќе бидат познати и потврдени в понеделник. Како што најави завршија средбите помеѓу лидерите на СДСМ, ВМРО, ДПМН и ДУИ, во очекување сме на изјава на премиерот Заев, кој се консултира во однос на предлозите кои што му беа дадени од Мицковски, доколку изјава да се случи кратко по ова вклучување, ќе побараме ново вклучување да слушнам изјавата на премиерот Заев. Во живо. Тања? Така, Јуле, ти благодарам за сега.